Застани исправено. Диши мирно низ нос. Премини во широк исчекор. Десната нога напред, левата нога назад. Постави ги стапалата на ширина на колкови, не на една линија. Десното стапало гледа право напред. Левото стапало сврти го малку навнатре, 30 до 45 степени. Притисни ја левата пета во под, активира ја левата нога, активира ја и десната нога, без да го заклучиш коленото наназад. Стави ги дланките на колкови, порамни ги колковите кон напред, како фарови што светат право. Вдиши, продолжи сѐ нагоре преку темето. Издиши. Наклони се напред од колкови, грбот долг, вратот долг. Постави подлова, блок, од надворешната страна на десното стапало. Стави ја левата дланка на блокот. Десната рака оди на десен колк. Не брзај со вртење. Вдиши, издолжи го трупот напред, како да сакаш да ја продолжиш кичмата. Издиши. Почни да се вртиш надесно. Вртењето стартува од градниот кош, не од колковите. Задржи ги колковите порамнети, десниот колк нежно назад, левиот колк нежно напред. Притисни силно во задната нога. Левата пета останува тешка. Левото бедро се врти малку навнатре за стабилност. Сега отвори ги градите кон десно. Замисли дека сакате да ја завртите левата страна од ребрата кон десното бедро. Кичмата останува долга. Крени ја десната рака нагоре. Палецот гледа назад, дланката настрана. Рамената во линија, едно над друго. Долното рамо далеку од уво. Не се висиш на левата рака. Левата рака е поддршка, нозете се основа. Стомакот држи лесен тонус. Десната страна на половината е долга, левата страна на половината е долга. Поглед, ако вратот е мирен, погледни кон горната дланка. Ако вратот се стега, гледај напред. Ако балансот се тресе, гледај во под пред десното стапало. Остани тука. Пет до осум длабоки вдишувања. Со секое вдишување продолжи ја кичмата. Со секое издишување врти малку повеќе од градниот кош. Не туркаш со раката. Не го форсираш вратот. Излез. Спушти ја десната рака на колк. Вдиши, издолжи го трупот напред. Издиши, свиткај го десното колено малку. Притисни во двете стапала и крени се нагоре. Собери ги нозете, одмори еден здив. Сега другата страна. Левата нога напред, десната нога назад. Левото стапало право напред, десното стапало малку навнатре. Дланката што оди на блок е десната. Горната рака е левата. Вртењето е кон лево. кратки корекции. Ако грбот се заокружува, крени го блокот повисоко. Свиткај го предното колено микро. Продолжи ја кичмата пред да се вртиш. Ако колковите се отвораат на страна, врати ги фаровите на колковите кон напред. Притисни во задната пета. Ако долното рамо оди кон уво, спушти го рамото. Отвори ги градите со здив, не со сила. Ако балансот е нестабилен, задржи поширок став на ширина на колкови. Гледај во под. Крај.